Председателот Вучич не е информиран, односно се обиде да го заштити. Дека не знае. Председателот Вучич, бидејќи председателот Вучич се најде во една прилично нелагодна позиција во односите на со Брисел и Вашингтон, каде што му стигаат и големиот дел од парите. Да речеме дека Вучич можно ли е, не знае. Вучич да не знаел и да е наместен, бидејќи од друга страна ако знаел и го организирал, исто така е нелогично, бидејќи веројатно предпоставувал во каква ситуација ќе го доведе тоа. Односно дека ќе го доведе во оваа ситуација во која е сега. Ајде да тврдиме поред. Еве да речеме дека Вучич не знаел како тој што тврди. Тогаш останува да помислиме дека Путин има контрола врз некои безбедностни сили во Србија и посебно агенцијата УДБА, бивша. Раководена од Вулин. Која раководи Вулин, која е на црната листа на Америка. И дека тоа го направил за да му покаже дека ништо од него не зависи. Ја во тоа не верувам. Јас тврдам дека Русија има прсти во сето ова, но не на тој начин. Председателката на Косово ветува дека за неколку дена ќе видиме докази директни дека Вучич ја дал наредбата за ова. Ајде да речеме дека и тоа е од пропагандната војна. Јас мислам дека без Вучич во Србија ништо не се случува. Вучич знаел, ама се преигра. Едноставно да се направи востание на северот на Косово, за да војската на Србија од границите влезе и го анексира северно Косово, како што Путин го анексира Крим, тоа е целата идеја според мене. Зато тоа не се прави така. Тоа не се прави така аматерски, иако голема количина на оружје подготвена, која до чиј пат е апсолутно фарсичен од Тузла преку Белград на Косово, тоа и Вучич не знае. А 9 месеци така одело тоа оружје, а Вучич нема појма. Самиот факт дека меѓу оружјето се наоѓа оружје на ЈНА, бивша, да. Нешто руско, ново. Има и кинеско. И кинеско. Да. Говори дека не е баш така, дека не е од Тузла трнало ништо, туку дека тоа се подготвувало 9 месеци. И дека војската на Србија сега се вади дека нигде не тренирал Радојчич, него во својот двор учел да пука. И тоа не било кажниво. Информациите се малку бизарни и пропагандната војна што се води меѓу Белград и Приштина, во овој момент мислам дека Приштина победува. Ова е ситуација као со Хрватска во своје време. Затоа што Милан Радојчич за мене е аркан во Славонија. Тоа е истата приказна. Аркан беше пратен да биде господар на северна на Славонија и да организира востанија и така почна војната. На... Да краде, да, што сака да убива, да без да биде казнен. Па видовме Радојчич со каков имот располага, вили и така натаму. Не само тоа, Радојчич не е само тоа што е водел пара војска. Радојчич е голем криминалец од голем калибар. Радојчич се е тој што се ја држи дрогата. Радојчич добивал лукративни сделки од Вучич директно во градежништвото во Србија. Знаеме